Според сите наши анализи и проценки, сметаме дека се уште е во државава и дека не ја напуштил Северна Македонија. Потражните действија се во тек. Ова го изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој исто така спомена дека интензивно продолжува потрагата по поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков, кој од пред два дена е во бегство. Тој информираше дека се прават информативни разговори со лица кои можат да поседуваат информации или пак се поврзани со овој случај. Цитирам. Ако ние знаевме каде е Мијалков, веројатно веќе ќе беше во притвор. Но, сите анализи и проценки врз основа на информациите кои ги добиваме, наша увереност е дека е во државава и секако дека работиме на негово пронаоѓање и негово приведување пред лицето на правдата. Завршен цитат. Запрашан за тоа, дали размислувал да преземе морална одговорност, бидејќи додека раководи со Министерството за внатрешни работи, избегаа поранешниот премиер Никола Груевски и поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање покрај другите, Сашо Мијалков, Спасовски изјави дека не размислува за оставка. Цитирам. Морален чин на одговорност е во моменти кога вие ќе процените дека сте направиле сериозни пропусти или нешто што зависело од вас не сте го направиле. Не сте преземале одредени действија во однос на бегството на Сашо Мијалков. Не треба да правиме задоволување на пошироките структури во државата само да се задоволиме дека некој ќе поднесе оставка. Не. Тоа значи повлекување и дефанзива. Ние треба да се бориме да одиме напред, да се бориме против криминалот и корупцијата. И тоа треба да го прават сите институции. Затоа реков, мораме системот да го консолидираме и да го менуваме. И прстот не може да се впере кон еден, кон друг или кон трет. Прстот мора да го впериме кон институциите да ги консолидираме. А во кој, во институциите прави пропусти, секако дека се анализира. И за тоа треба да има одговорност. Завршен цитат, рече Спасовски на пресконференцијата која имавте можност да ја гледате и кај нас Нова телевизија. Добар ден и добре дојдовте во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. Темата веќе може да се испише на екранот и при тоа да почнеме да коментираме на 0260-91-924 или 0260-91-925. Се разбирам, може да ни се јавува, да ни пишувате пораки и на фан страницата на Facebook, Очи во очи, кои што ќе бидат прочитани во текот на емисијата на неколку гледачи, ќе читам и коментари, со оглед на тоа дека сигурно интересот ти ќе биде голем. Во оној момент кога ќе може, темата ќе биде ставена. Прашањето е одговорност или отчетност за бегството на Мијалков. Односно, секој против секого, а никој за никого. Добар ден! Добар ден, Огнен! Ве слушам, повелете. Топ тема. Лака. Според моје мислење, Министерството за внатрешни работи во никој случај не може да има одговорност тука. Затоа што треба да има барање од судот да се следи. Дали имало или немало, ја неа ќе пресконференција до крај. Меѓу тоа вака, моје мислење едно. Директен кривец е судијата или судиката кој го водел или го водела рочишето, затоа што не смееше во петокот некја да каже јавно, и беше по медиумите, и на вашиот медиум беше директен пренос, и не знам, други, и јавността беше тука уклучена, дека следниот петок на 26-ти, конашата одлука ќе, судењето ќе се каже, значи, колку години ќе лапат. Тоа требаше, ајде го кажа, што го кажа, требаше одма притвор да го однесат, а не да го пуштат, па после решение за домашен притвор. Второ, мислам дека 100%, 1000% знаат обезбедувањето негово. Не знам дали е државно обезбедување или приватно. Без разлика дали е државно или приватно, тој што го обезбедувал, со извинение, тој ни у туалет не смел да оди сам, камо ли на друго место. 100% знае каде. И мислам дека точка тука. А Спасовски нема одговорност. Е, дали има политичка одговорност, влада директно Мијалков, тоа појма неам, не може да спекулирам ништо. Тоа би било од мене, али не ќе биде интересно овој живот негов. Шо е тоа, како предходниот бегалец и седи тамо како Тутурутска, и ни деца, ни жена, ни фамилија, никој не гледа. А ако му е тоа интересно, нека му е
сусреќа тако што правде. Благодарам и толку има. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Да, повелете, ве слушам. Благодарам. Ја прво ви реков дека наслова ви е многу интересен, меѓутоа ја ќе речам дека ова е раштимана виолина, затоа што не постои никаква корелација меѓу судството и Министерството за внатрешни работи. Кога се носат вакви одлуки за некој, треба да оди во притвор или да не оди во притвор, дали ќе биде домашен или ќе биде во шутка, не е битно каде. Значи, прво не смејат они во петок да носат одлуки, односно пресуди, значи за одредена личност да се чита завршни зборови, да се носат, значи пресуди, тоа а за сметка на тоа, значи сабота, недела која е викенд, да по, значи во тие денови да поднесат барање за особата дали да се оди во притвор или не оди, каде што има луфта да може, значи кртовите да му дојават дека му се припрема тоа или тоа и странката да може, што се вика, многу побезболно. Значи, деновите, тие два слободни денови, на некој начин сите се опуштаме и тоа е, значи, многу полесно да ја напушти државата, да најде сплович, скровиште во државата. И сито тоа, значи, му е на располагање на обвинетиот. И затоа, али треба, значи, кога веќе треба да се носа вакви одлуки, значи, пресуди, треба, значи, судството да го извести Министерството за внатрешни работи со посебна одлука да биде присутно, со самото прочитување на врата да биде запрена особата и да, да биде однесена онаму каде што треба да биде и на, да не се случува то, овај настав и да го бараме виновникот, дали ќе биде министерот, дали председател на влада или цела влада. Ја ми реши дека овде ка ова е само начин како да опозицијата или било кој друг да бара начин како да го обвини другиот, а правиот виновен да не биде најден. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Поздрав до вас и до вашата телевизија. Благодарам, поздрав, повелете. Меѓу правниците, од домашните правници и јас ќе дадам еден исказ мој. Мислам дека ние од правото, колку што го познаваме, толку Господа ми даде здравје на нас. Вака, јас на една телевизија сношти кажав дека Мјалков не е избеган од државава. Се уште тврдам дека не е, дека е тука. Од кои причини е, он си знае. Не можеме ние да нагаджаме. А обвинителката, која што била на судење и била присутна, знаела дека он ќе побегне, зашто не ги обавестила Министерството за правда да му дадат тие решение? Зашто она чутела? Сега ја префрлува вината на Министерство за внатрешни работи. Јас да ве прашам, водителе, дали вие знаете кој ги дава потерниците? Дали Министерство за внатрешни работи или Министерство за правда? Целиот овој процес го објасни и министерот Спасовски во пресконференцијата пред малку. По однос на тоа дека тие постапуваат по однос на барање. Да, Министерството за правда дава потерница. Така, токму така. Мислам, ако не грешам. Знаете не, што? потерницата ја издава Министерството за внатрешни, доколку е меѓународна во соработка со Интерпол. Со Интерпол, така. Да, да, меѓутим, агенции немаме ни одвоена агенција како FBI во Америка, што припаѓат под Министерството за правда. Ние све сме под Министерство за внатрешни работи. Сакам да кажам дека се префрлуваат работите, а најголемата одговорност треба да ја сноси обвинителката. Затоа што она случајот го имала се во раце нејзини. И требало да презентират што ќе бидат и како ќе бидат. Ако... Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Здраво, Огнен! Здраво, повелете! Те поздравувам многу, многу, многу! Благодарам и јас ве поздравувам, повелете! Абе, си го качи веќе притисакот, нема кај да одам, не можам со болеста. Леле, уште еден шериф избега. Уште еден шериф, да. Оген, ми касна тоа телефонот. Вака, тај Николовски, не можам да го гледам. Ми го качи притисакот, ќе ми здравја, што го имам. Он вика за Мијалков бега, а он од истота каша ја не... Оти Груевски, за Груевски не кажа кој избега. Што се прави?
он е направија државата кара. Она знае, ја на никој, ја не сум партиски определена, ја си имам тешка болест. Тоа, само гледам, сакам да гледам и сакам да знам. Не разбереш? И ќе вика бега, сашо мјасто си. Па круша, па круша си паѓа. Тие за такво и тоа дојда, ја растурија држав, пора се така. Не беше, да, тварно ти кажувам, тоа. Што е ова веќе, пукнафне, излези, се, власто да си ова, власто ода. Па чекај, 15 години беше кразекса. Тури на 24 га, тоја, го гледав на телевизија и не да го соредат. А се нервирам, црвена сум како, како јамолка црвена. А сакам и се поздравувам. Ајде. Ве поздравувам и јас и ви посакувам убав ден и добро здравје. Драги мани пишува на Фейсбук и вели, е сега задоволни сте од деталното објаснување на министерот. Примениле прикриено следење. Според кажувањево на министеров, мене ми изгледа дека Сашо не го следеле, туку го обезбедувале да биде сигурен да не му се случи нешто. Аматери, завршува драгима во пораката која што ни ја испратил. Додека пак во останатите пораки, Кипрос за ни пишува и вели, поздрав, може би мојот пример не е соодветен, но ке го споменам. Јас сум приватник од 91-та и обстојувам до денеска. Ако требаше да понесам одговорност за сите грешки што ги направиле моите вработени, до сега фирмата требаше 10 пати да ја затворам, завршува тој. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Да, добро ден. Да, ве слушам, повелете. Па сега, некој знаел дека тој ќе избега, мислам, Русовска или било шо. Па и ја знаев дека ќе избега. Многу луѓе во ова држава знаат дека ќе избега. Земајќи го примерот од неговиот брачет, братучет, речи го Груевски, значи тие се братучети, крвна врска, и исто делува, потполно исто делува. Груевски сите знаат дека ќе избега. Меѓутоа тој избега, Господ знае како. А и Сашо Мијалков исто така избега. Дали е надор од границите или ќе биде надор од границите, главно во рацете на органите нема да му падне. Тој ќе се замени, она му кај намислил. Ако не е, веќе заминат. Никој не знае ништо за тоа. Значи, тоа се само нагаѓања, испитување се, информативни разговори и што ти ја знам, 300 чуда, меѓутоа, ништо од тоа нема да биде. Груевски нели ќе одговараше за сите во неговата влада. Па на крајо не одговараше за никој, се избега преку граница. Така и Саша Мијалко. Истото ќе го, истото, да, значи, потполно истата работа, потполно исто делуват, така да нема што да се надеваме на некое негово приведување или било што. Тој ќе се замени, ако не е веќе заминат, сето така ќе си се заврши. Толку од мене. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушам. Повелете. Огнен. Повелете. Од кога јас зборам, Катица треба да се ослободи, ве пријател. И да се врати незината обвинителство. Еве во резултатот зашто се ја се затвори. Вилма многу знае. Вилма треба да пропее, ве пријател. Ова е незин пропуст, ве. Абе, не си играме приказни за мали деца да си кажуваме МВР крива, овој крив. Законот за јавно обвинителство, обвинителот е Боки Батина во постапката. Зашто Вилма не им дала насоки на Ленче Рисовски и на другиот у петокот да бараат притвор? Шефица е на обвинителството. Како ја затвори Катица само затоа што предпоставила дека издала службена тајна за Орце? Земете го каде империја уште две години уште не исклучува империја во насута. Искочи денеска пријавата за градоначалникот Иџет Меџити за дивата градба на Сути Америчка амбасада. Абе, кој театар не го прави таа жена, бе, луѓе Боже? Абе, таа многу знае, бе, што си играм играчки овдека? Така да, мислам дека Бадијало сите го нападјаат МВР и Оливер Спасовски. Во оваа чиста постапка крива е шефицата на јавното обвинителство, од нејзе треба да се бара постапка. Таја требала да бара притвор после завршување на јавните зборови. Пандан на случајот Монсум како што постапи Фатиме Петај. На крајот побара притвор да се обезбедат луѓето ради изрекување на пресудата. Заборавате дека едниот обвинетиот има веќе
To je žalba na postavka po presuda za 3 godine zatvor, za izborni manipulaciji. Ajde, zemite gorce kamče, osumnjičeni bi se šeta slobodno, to je svega naredni od nabega. Niko ne preziva Merki da ga obezbedi. E, jutra kad se čuje, kad se češe me, a je izbegali orca, svi da znaje me da ima i bugarski pasoš. Ete kako štitat Bugarite. Isto stakate po nataka. Ete kada je problemot. Во процедурата, ме пријатели. Сакаме демократија. Не може човекови права. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, поверете, добар ден. Добар ден, Огнен. Вака ќе кажам јас, кратко и јасно. Република Македонија е зрела за протекторат. По се ова што ни се случува, ние не заслужуваме да имаме држава. Благодарам. Добро, добро. Толку? Благодарам за јавувањето. Од Сашо Мијалков до Гампер Волфганг и уште десетина други избегани од правдата во Македонија, ја тресат јавноста во последните 5 години. На 4 дена пред објавувањето на пресудата во случајот Таргет Тврдина, на трагата му се губи трагата на поранешниот директор на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков. Од полицијата се уште има објаснувања кои што денеска ги даде министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски под вадена молк. Она што се знае со сигурност е дека се бара со меѓународна подерница, баш као од она што беше пренесено и на пресконференциите. Мијалков е обвинет за злоупотреба на службената положба и овластување, за злосторничко здружување и за примање награда за противзаконито влијание. И не е само тој поранешен припадник на Управата за безбедност и контраразузнавање кој успеа да ја избега на правдата. На крајот на јули 2017 година поранешниот началник на управата Никола Грујевски и вработениот во УБК Никола Бошковски со лажни пасоши пробаа да избегаат во Унгарија. Беа фатени на аеродромот во Солунгарција, пошто им беше изречен притвор. Сепак грчкиот врховен суд ја уважи нивната жалба и сега тие се со привремени грчки лични карти и чекаат на политички азил кај соседите. Заедно со Мијалков и двајцата се обвинети во случајот Таргет Тврдина, кој се однесува на незаконското прислушување и уништувањето на опремата со која се прислушувало. А само една година предходно, побегна и поранешниот премиер Никола Груевски, откако Скопскиот кривичен суд го осуди на 2 години казна затвор во случајот Тенк за набавката на луксузниот владин Мерцедес. Само еден ден, откако избега, Груевски на социјалната мрежа Facebook напиша дека се наоѓа во Будимпешта, Унгарија, каде побара и доби политички азил. Министерството за внатрешни работи трага по Груевски и по определувањето на притвор во случајот 27 април. Во овој случај Груевски е обвинет за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овие сега што ги слушаме монтирани процеси за Груевски, за бегалците во Грција, за Сашко Мијалков, за Камчев, се сега многу јасни оти. Денеска светот на дванка за секунда може през Facebook интернет да се следи Интерпол. Меѓутоа, не знаете, Огнен, кога ги монтира ова петокрака комунистичка, секаде се избиша кај на славе 70 години со монтирани. Оливер Спасовски на гробницата кој фараон шета во Куманово и се многу јасни, се молат луѓето да најдат, он правди на четера, меѓутоа порано беше за Тито сите... Може ли за темата Тито да зборувате, да ве замолам? Еве темата е. Ајде. Темата е. Темата е. Тито еден, сите за Тито. А сега, еден криминален, значи криминална влада, нема што друго, измислува други дека биле криминалци. Мора да ова е Сашо Мијалков во ова криминална влада, во мозаикот едно камче. Меѓутоа, се заборава дека председатели кај нас ликвидирани, Ченто, Бога, Фотев, Трајко, господине, за темата зборувајте, ве молам. За темата, не зборувате за темата, господине, зборувате за пред 70 години. Зборувајте за темата. 70 години влада е криминал и овакви ни се случуваат. Добро, од тој криминал го издвојуваме конкретно овој за кој што вие сакате да зборувате, ако го посочувате. Епа, овој само единка, во мозаикот на криминал е Сашо, и затоа ние денеска така постапуваме, како да речеме држава. Добро. Да, знаете дека, еве, јас ти не знам кој, Огнен, ќе бидеш голем новинар, ако ти ги прифаќа сите тие... Кои?
Истече времето. Дали имаме некој стелен на линија? Повелете, добар ден. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Јас секогаш не се сложувам со претходно што разговараше. Вика дека бил полицајец, меѓутоа сега се сложувам. Одговорност, ја мислам, најголема треба да има кај госпожата јавен обвинител Рускоска. Таа требаше одма хитно да реагира и да се заврша работите. А ипак и полицијата има одговорност, затоа што го испуштиле. Ако, вика, министерот Преска, кој излагаше дека го следеле, го чувале, го пазеле, воопшто тие нема ни одено по него, кој излегол таму од судницата. Врска нема. Значи, и пропусти има и кајни, па ма, ја мислам, највиновна дека е јавни обвинител Рускоска. Така, мислам, по моје се. Так. Ние сите различно кажуваме, различно мислиме, сите сме суди и сите сме министри, така натаму, али еве, да се јавиме, да кажеме своје мислење. Ако? Значи, дека... А дали е во држава или е заминат, ја знам дека Сашо Мјалков, сум слушал од доушници дека има два пашапорти и две лични карти. И то не од Грција, не од Бугарија. Не е битно од каде, има два пашапорти и две лични карти. Сум слушал, ја не видов кај што ги има взел. Так. Меѓутоа, нека со здраве, нека се ги користи, со здраве, нека си оди. Да е здрав и жив, што да речам друго, ко власта не работи, ко држава не функционира, и така ќе одиме се понатаму и понатаму и понатаму. Ајде се, најубав, фала, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Од пораките кои што ни пристигна на интернет, Дејан се ни напише и вели, следиме јавување на роверот на НАСА во живо. Можна форма на живот на Марс, најверојатно македонец. А потоа Татјана се ни пишува и вели, здраво Огнен, едно ме интересира. Груевски, по кој закон од улица во Шутка ги носеше луѓето? Сега се знае, никој нема да одговара, ете сите по протокол постапиле. Колку е провидно, бесрамно и понижувачко секое појавување на власта. Суд, обвинителство, милиција, СДСМ, ДУИ, ВМРО, сето во коалиција и аман од нивните протоколи. А конфискацијата не е опција, нели? И за тоа немаат судска одлука. Поздрав Огнен. Благодарам, ве поздравувам. А Ристе Капак ни пишува и вели, нефункционалноста на институциите комплетно па се знаеше бре кој ги ставаше судиите и истражителите кои решаваат за криминалот во државата. Во другите пораки пак, Филип К. ни пишува и вели, на министерот Спасовски и купена невеста од мала преспа ке му избега, поздрав од Битола. Понатаму пак Димеса ни пишува и вели, добар ден Огнен, како прво Сашо не е во Македонија, друго тој не е ситна рибка, треба ви е јасно и... Треба да ви е јасно и трето, колку сакате оставки, давајте и демагогии, не шират гледачиве све џабе. Обвинителот, тој ни еден не е бок и батина, затоа што и тие знаат на кого треба мерки, тие не смеат да писнат на такви луѓе за да не пострадаат. Поздрав, поздрав за сите оние кои пишаат до сега. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Та ти кажа право, јас му се дивам на Мјалков, затоа што даде гол со пета што викаше Амди Байрам, покојниот. Се сеќавате ли на неговото последно излагање на пресудот? Што викаше? Јас имам своје его, понос, не сум со намера да бегам и нема да бегам. И ги опушти луѓето и ги зафркна. Алло да му е. Мислам дека сега најсреќен ќе биде Шилегов. Затоа што на програма беше улицата Мјалков да се врати назад во првобитното име Железничка. А најнесредни ќе бидат неговите телохранители, бидејќи ќе останат без работа и така ќе се зголеми, мислам, бројка на процентот на невработени. Сретни ќе бидат и тие кои имаат големи фирми, Мјалков, што ги рекетираш. Луѓето глава не може да дигнат од него. И јас ќе кажам следното. Ајде да не види од тие пари, што ги стекнал,
I ne znam dokade će ide ona čovečka nenasitnost. Koliko pari da se ima i ušte da se bara. Ja da se prašao, te zatvoram i žena mu i deteto, pa da neka ne se vratiš, neka bida tuka. Pa ako nema čoveč, će bide begalec. A mislim te kako je prav roditelj, će se vrati nazad. Ognjen, bidi pozdrav. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Имате, еве, ја да продолжам со поздравите. Ајде. Честитите, ај сега и да кажам нешто. Ајде. Ги поздравувам сите што учествуваат, и што слушаат само, и тие што немаат храброст да се јават никој. Јас, вака, го пратам ова, го следев, и иначе на една телевизија имаше од вашите колеги новинари, некои мислења кои што во потполно сложам, не де да се сложам, не 100%, затоа што јас така мислам, али ја немам, како они викаат, инсайдерски или не знам какви, и они викаат дека немале, но сепак имаат некои сознанија, некои работи кои што кога чепкате, кога она како нови, да имате право да гледите, да чуете, да. Ја прасат и на министерот да напроши работи, го пратев неговото излагање, многу силење, кога треба да кажи дека другите се криви, многу силен беше, многу силен беше кога треба да обвини таму во обвинителството и она сето, многу силен беше, а не знам, може би и он беше кога исто и Бртуси за тоа замина во она време, и они не зедоја за згодно, како што вика, не само што одговорност не сака да прими. Требало да се испита, требало да се направи од тој и такви како него владата, која што е најодговорна, тие не зедоја за да го смене законот, ако законот е не компатибилен и не, како да кажем, заеднички, да може да се делува и да се знае едно. А тука, Вилма Рисовска и ова другото, протекува информација и модни лично, и ја е видов на изјавата, дека тука има голема вина и медина и на сите другите. Но системот треба да се смени. Системот ги прави. Да. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Да, добар ден. Поверете, ве слушам. Поздрав, но тема ми е Елизавет 4. Благодарам, поздрав, поверете. Ви слушам шарлатански зборувања, треба да сватат едно, граѓаните на Република Северна Македонија. Министерството за внатрешни работи. Работи без база на закони. Еден закон за полиција, еден закон за внатрешни работи. Каде што? Не е до 91-ва како што беше милицијата. Ова е полиција. Полицијата нема главен збор во овој случај. Во овој случај главен збор има господијата Рускоска, која што треба подхитно да се притвори и да не му дозволи на други да бегат. Зато што господијата Рускоска, како јавен обвинител за организиран криминал, та ги прави сите скаламуци од Катица па набамо. Прво и основно, нека не фрлаат со камени и дрвја по министерството. Министерството се обавува работата онака по закон за полиција и закон за внатрешни работи. Да се разбериме. Не можем јас да пратам или да обезбедувам некого, ако мене веќе обвинителството не ми дало наредба. Прво, убаво кажа Оливер Спасовски, ми му дошла вчера во 14:30 часов, па чекате ме луѓе. Ова е срамно. Сварно е срамно. Затоа јавниот обвинител на Република Северна Македонија и републичкиот председател здраве, подхитно да си понесат оставки. Прашањето е корелацијата измеѓу судот и имунитетството. Ако сакаја тие да го безбедат, Сашо Мијалков во петокот од судница во притвор. Е, тоа е обезбедување. А не сега правиме некои работи кои стварно деликуваат. Министерството за внатрешни работи е последното кое што може да обезбеди нешто. А тоа е обвинителот, главна функција по закон, му ја дајано него. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Следен на линија. Добар ден. Ало? Да, добар ден. Повелете. Добар ден. Повелете. Ало, вака сега Огнен. Пак гледајќи ви сите ротишта до века. Ке што одеше Мијалков, ке што ми се смешам во секоја ситуација.
толку беше тој релаксиран, ладнокрвен, како да оди да се шета, а не дека влегува во суд. Јас, например, кој ќе влезам во суд, ми се тресат котките. Без разлика, нормален човек така би постапувал, би се потресал. Јас од цето тоа што го гледам, мислам дека тој од старт само ова беше едно ателје 212, глума, до овај момент додека треба да се донеси првата пресуда. И по моје сега прво и хитно да донесат закон, штом некој ќе избега од држава за ваква криминална работа, цела фамилија да му е затворат. Онолку години колку што треба да биде пресудата. Па ако мисли дека фамилијата треба да му биде во затвор, а тој нека бега, тогаш нека лежат синовите, жена му и било кој од фамилијата. Толку имам да ви кажам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Боткаха ни пишува на Фейсбук и вели: одговорност мора да има, отчетност мора да има, но да почнат од коренот, а коренот е во обвинителството за тоа што оттаму е предупреден. Има бааги кртови оттаму, бидејќи 11 години беа на власта, не се искоренуваат лесно. И немој да бараат одговорност од Спасовски за тоа што знаеме со што се соочуваме последните години со судството. Без реформи во целото судство сите ќе избегаат. И уште еднаш ќе молам да се намалува тонот кога некој сака да биде како на митинг. Поздрав, драг водителу. Поздрав, благодарам за јавувањето. Мартин Ани пишува и вели: здраво Огнен, поздрав од Лондон, благодарам, поздрав и за вас. Секој против секога, никој за никога, уствари они се сите за еден, а еден за сите. За жал станавме брука и подсмев во регионот, не во регионот, туку и во цела Европа, завршува Мартин. Поздрав за вас, Мартин. Драган МП ни пишува и вели: Мијалков, барајте го во Муртино или во Грција, во вилата на Заеви, како му обезбеди мнозинство за промена на името, Заеви го сместија на сигурно. И Сашо Мани пишува и вели: ситуацијата е јасна, Мијалков или избегал или не, или е во Македонија или не, или ќе го фадат или не, а одговорност дали ќе има? Не. Кратко срочено. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Ало. Добар ден. Ало, да, повелете. Да, да. Одговорност треба да има за нестручно работење на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Во неговото излагање тој многу го каже. Што преземале, како преземале, само ништо стручно не направиле. И сега делот, од кога во... Како се вика, во мериот. Добра. Кога дошол мериот, објаснува таму со 3-5 женски лица во кола, не знам што, не знам како. И после тоа излегле 3 возила. Работата на полицијата и на Оливер Спасовски, кој не знае, треба да им каже на полицајците, како утредента што отвара коли по луѓе да видат кој се возат, а не да се правда со бледирани стакла и, не знам, темни стакла, па не можеле да видат. Улогата на полицијата била да ги запре и да ги провери сите возила. Од мериот. Два изразима, не е многу сложено. А после тие тајните полиции, што се ке си го следат таму, ќе го прават. Оливер Спасовски джабе се правда. Нестручно и непрофесионално работење. У неговиот дел, а во обвинителство или не знам, таму судот имат други стручни, нека кажа таму каква. А за овој дел, од мериот, излегле 3 возила, блендирани стакла, па не виде, па не знам што, не знам како. Има полиција, како утредната и вечерта, цело Скопје ги отвара колите, ги тресе, истото можел да го направи и пред мериот. Да застанат пред комерцијална банка и пред таму, како ќе излезе возила, полицијата, добар ден, документи, повелете, кој се во возилото, чао, пријатно. Оливер Спасовски не му е место таму. Или па на тие стручни служби што работел, или што мислат дека работат. И професионална, и политичка одговорност треба да си поднесе. По мене. Фала на вниманието, пријатно. Благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Министерот за внатрешни работи на пресконференцијата рече дека еден обвинител уште на денот на завршните зборови за Таргет тврди на имал непотврдена информација дека се планира бегство и ја пренел на еден член на владата, а на подпрашањето за кој член се работи рече дека ќе се дознае кога ќе дојде момент. Има приведени лица во врска со бегството на Сашо Мијалков, кои имале контакти, пронајдени се предмети при претресот, кои можат да се користат во истрагата. И има изјави, но истрагата се уште трае, изјави денеска министерот за внатрешни работи Спасовски. Тој денеска излезе со хронологија за тоа како се информирале службите од моментот кога обвинителството ја имало информацијата дека се планира бегство на Мијалков до моментот кога е констатирано дека него го нема во саботата и неделата. Во текот на пресконференцијата, излагањето на Спасовски беше на линија дека вината за неизрекување притвор навреме е кај обвинителството, но сепак рече дека истрагата треба тоа да го покаже.
Цитирам, не сакам да вперам прст во никого, треба исто да се има предвид дека еден од обвинителите кога биле завршните зборови таргет тврдина, не велам некој кој бил надлежен за тоа, туку еден обвинител имал непотврдена информација дека се планира бегство и ја пренел на еден член на владата. Рече Спасовски, кој на прашањето за кој член се работи, рече дека ќе се дознае кога ќе дојде моментот. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Вака, според мене, треба да има одговорност, да сепа и за ова, а според мене во четири институции, односно двете се во внатрешни, двете се во правда. Значи, во ова агенција или институција или управа, Ана, мислам се, како ново име има, агенција, се што е Виктор Димовски, ОТА, директор. ОТА, националната агенција што е... Така, да. И кај што е Лазо Велковски. Добро. Тие, нивни две институции мора да најдат кој е виновен, а пред тоа и судот и обвинителството. Значи, Советот на суди мора да расправа за вакви дела направени, исто и обвинителите. Тие никогаш не разговараат кога веќе се ближи вакво судење, што треба да се превземе за обвинетиот да не избега. Они веќе знаат дали е виновен од самата постапка, и судиите, и обвинителите, и колку ќе биде обвинет. И треба да преземе по протокол, процедура, за да може овие други, што ги спомнав, да действуваат. А не само да кажуваат до подземните гаражи без мене и таму се изгуби. А дали им текнало да зирнат што има под подземните гаражи? Дали зирнале што има таму? А не, ово е виновен оној, па ние сите сме виновни за заработава. А згора на тоа виновни се и ДПМН, затоа што овие коруптивни дела од висока корупција се направени од нивни членови и во нивното владење. Значи и кај ни се има кривица, како што има кривица во власта, така има кривица и во денешната опозиција на ДПМН. Нека не се бранат они. Овие се нивни членови. И не треба само да се препукува, него да видат кој е лојален на државата да работи во овие институции, а кој е лојален на партијата да биде избркан од работата. Овде има крцови 100%. И треба овие да си ги пронајдат тие крцови, да бидат осудени и избркани од работа. Благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Ја така, Катрафи. Да, ве слушам, добар ден. Катрафи да тај. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, поверете. Да. Огнен, поздрав во емисијата. Благодарам, поздрав. Ке се сложам и со вас, и со министерот Олег, Оливер Спасовски. И... Само намалете го тонот на телевизорот, ве молам, продолжете. И со министерот и со повеќе, Спасовски. И со повеќе од гледачите. Добро. Што се јави. Одговорност министерството за внатрешни работи не треба да има. Знаеме дека тие работат со налог на судот. Судот, ако му каже, влегове во гаражите, качува се на таван, влегове по собите, ке влегове. Ако не ни каже, нема. Одговорността овде се знае каде е. Се надевам дека има во оваа држава уште паметни, свесни луѓе, кои ќе испитаат ситуацијата и го најдат одговорниот за овој пропис и му сообщат на јавноста. Драги македонци, одговорността е таму и таму, овој и овој е крив. Така ние да не правиме дека без потреба да се препукуваме оваа партија, онаа партија. Некој од гледачите тука да ги коментирам, рекоа дека оваа жена пред тоа рече требало да влезат во подрумите. Во подрумите се лего, со налог, не можат да влезат тие во подрумите, како што реков. И тој другиот гледач што рече дека тие три коли што излегле од таму, тие се коли лоцирани на камерите, не се тогаш полицијата не била таму. Значи, видено е на снимките по камери дека од мериот излегуваат три возила и идат накај водно. Значи, тука тогаш во тој момент полицијата не е била присутна на лице место. Да се надеваме дека ова ќе заврши, дека не е избеган, дека ќе биде достапен за лицето на правдата, дека ќе биде приведен и дека ќе се одлежи својата казна која ќе му биде одредена. Друго што да ви кажам, имајте убав ден, пријатно. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Спасовски на пресконференцијата потенцираше дека Мијалков не бил следен, бидејќи за тоа немало судска наредба. Визуелниот контакт за кој што зборува е кај подземните гаражи на Мериот и е во рамки на прикриено полициско наблюдување на трасата на која се движел од хотелот до објект на улица Тодор Александров. Не ја исклучи можноста дека постоел крт кој го информирал Мијалков, но како што рече, тој би можел да биде сегде во институциите низ кои минуваат овие информации, истакнувајки
дека се уште има остатоци од режимот, цитирам, се проверуваат и редовите на полицијата, завршен цитат. Според сознанијата на МВР, Сашо Мијалков се уште е во државата, бидејќи, како што рече Спасовски од 2017-та година, тој се наоѓа на стоп листата и се работи на негово пронаоѓање. Добар ден. Добар ден, млад господине. Ве слушам, повелете. Поздрав до тебе, поздрав до цела Канал 5 телевизија. Канал 5 ќе им се јавите нив да им да ги поздравите. До баште прва. Ама ќе пренесеме поздрави кај колегите. Повелете. Нема проблем. Вие сте едно. Така е, повелете. По болест ќе бараме смрт. Па не може да се бара смрт после болест. Мијалков од 2017 го брка. Да. И е на листата за окривечен. Mm-hmm. И сега ќе го бараме Мијалков. Колку што го вративме Груевски, толку ќе го вратат и Мијалков. Мијалков се напуни джеповите со пари, се створи капитал и во Чешка и во Мадарска со братучен му. И они се од 20 века Груја да му отиде братучен му и живото да го почнат од почеток, кој што си го живееме, овдека и таму да го продолжат. Не мислева за народот ни Груевски, ни ај огнепоцетење. Добро. Мијалков. Добро. Мијалков повеќе беше во Мериот, него што беше на работното место. Добро, и Мериот е негов. Треба и таму да работи и овамо. И таму е негово, и пола Македонија е негова. Чем е негова Македонија, он многу се грижи за Македонија, а не за народот во Македонија. Така да парите да се ги вратат, од тоа што се биде во затвор, немаме никаква корист, потекло на имо да му се направи и да му се комфискува цело богатство што го има заработено од нас и од Грб. Затоа што он ништо не работеше, само се шеташе со млади господици. Лично сум го видела пред Мериот, така. Истеше времето. Добар ден, дали имаме некој стерен на линија? Нормално дека имате огнен поздрав. Да, повелете, поздрав. Упорен бев и добив. Хајде, повелете. Мораше денес. Ако имало кртови, тогаш нека го бараат подземја. Кртовите се подземја. Не надземја, подземја. Специјални единици и нека употреба. Во контекст на ова, најбитно, шо е најбитно? Капица. Најголемиот криминал го изврши досега во државата, ама немаше пари такви да ги плати. Секој крт, што го викаат крт, помагател, по милион евра минимално. Па и оставка и да не добијат на избори, било кој да е вмешан, по милион евра и решен му е све. Нема одговорност. Фактички, ќе има одговорност, ќе има оставки или принудни оставци. Значи, Катица е во затвор, точно. Се сложувам со бившиот полицаец, не Лјупчо, другиот, со Лјупчо во цело се сложувам овај пат, другиот полицаец, до кога Северна, обични граѓани, Северна ќе нарекуваат? Што душа чекаја да види Северна. Тоа не е тема на денешната емисија, ве молам. Ама затоа е Мијалков, дали паметат, како ги стегаше забите кога беше даено мали пари, за да не го обвинуваат, кога беше во куќен притвор, мислам беше во куќен притвор, ако не грешам, ги стегаше забите, психолошки го гледа, како ги стегаше, а сега во последно време не ги стегаше забите, но не чкрипеше. Дали се народот во Македонија свесен? Значи тој договори пред подолго време, не се му го објавија, договори, плати пари, 10 милиони евра. Ако се 10 кртови, кртови се сите помагателите, кртови се. Да се свесни. До кога? Нека има подхитно избори со исти пари, со локалните и да се рачните нас. Третата опција мора се обединат. Домаќините, клучните домаќините, што се со осне, со душа, од СДС, од ДПМН, во трета опција. Тоа е. Поздрав. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам и јас. Во неделата полицијата не успеа да го најде Мијалков во неговиот дом по судска одлука да му биде доделен куќен притвор пред пресудата за случајот Таргет Тврдина и од тогаш трае потрагата по него. Против него беше распишана национална и меѓународна потерница. Мијалков е обвинет во случајот Таргет Тврдина, главниот судски процес за масовното нелегално прислушување кое го спроведувала Управата за безбедност и контраразузнавање во периодот од 2008 до 2015 година,
кој првично го отвори специјалното јавно обвинителство, па го презеде основното јавно обвинителство. Тој е обвинет за злосторничко здружување, злоупотреба на службената положба и за примање награда за противзаконито влијание, за што обвинителството бара максимална казна. Пресудата треба да е изречена на 26 февруари. Добро, одиме следно режија. Добар ден. Добар ден, повелете. Вака сега да кажам. Многу работи се случива и за Мјалков, и за Груевски, и цел народ, цела држава, голема држава, 2 милиони луѓе дали сме. Ние не можеме со едни криминалци да излеземе на крај. Се нешто ни се промакнува. Одговорност никој до сега. Значи, ова е Елдорадо, земја за криминалци. И од сега, еве кажувам, значи СДС пред да дојде на власт, толку се фалева, ние криминалот ќе го срушиме, ние ова, ние она, ништо не направила. Значи, најголемите криминалци, што и најобичното дете од улица знае, дека кој е и што е Мјалков и компанијата негова, ништо не се направи за овие 3 години додека СДС на власт. И од сега, мојот глас не заслужува ни ВМРО, ни СДС да го добие. Може би не значи ништо мојот глас. Меѓутоа, народот е веќе револтиран. Ово е срамно. Одговорност никој не понесува. Никој. Страшно сум револтирана, јас лично. А колку значи моето јас, не е битно. Меѓутоа, ово е срам за нашата држава. Толку имам да кажам. Фала, пријатно. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам, ви посакувам убав ден. А дали имаме уште некој на линија од режија да ќе ми дадат знак? Здраво, Огнен. Да, добар ден, повелете. Ви слушам, гледачиве, крпови, мртови. Абе, луѓе, работата е многу едноставна. Дали приметувате дека и за Груевски, и за Мјалков во петок беше последниот судски збор? Не е тоа случајно што е петок. 2 дена до понеделник, да се има доволно време за да се изрежира ситуација за бегање. Што сакам да кажам? Многу едноставна работата. Секој, прво системот треба да се менува, да може притвор да поделува и судиот, и судијата, и обвинителот. Без разлика дали се побара обвинителот, под број 1, под број 2. Кога ќе се случи бегство, тогаш во затвор треба да се стави тој што одлучил дали да има домашен притвор, дали да му се одземе пат на исправа или не знам што друго таму, приказките. Значи, одма во затвор тој обвинител или судија. Тоа е начинот за да не може селективно кога ќе им текне за понаредба на политичар или за свои лични интереси подплатени, да си донесуваат, ајде, ќе ти одземеме пат на исправа, а човекот може 5 пасош видиме. Или не знам таму за, да кажеме, домашен притвор или не знам што. А луѓе за ситни пари ги одма ги трпаат и затвору и Дризово, дури и невини луѓе со месеци лежат таму, а уште нема судски одлуки. До кога овој народ се пати? Што сакам да кажам со тоа? Многу едноставна работата. Значи, обвинителот да се казни и, да кажеме, под број 1, и ги прашувам гледачите. Сите овие 20.000 што се прислушкувани, треба да се обештетат. Дали ќе се обештетат со пари од државата или со имотот на Мјалков, кој што му е препишено неговото семе? Благодарам за јавувањето. Тука е крајот на денешното издание. Јас топло ви препорачувам да останете со телевизија 24 и да го проследите дневникот во 17 часот и ќе видите и зошто. Пријатно. Thank you.